Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem Video. Ich bin Anastasia und heute sind wir in Prilep und haben einen Freund getroffen, der Alexander heißt. Und wir haben ihn gefragt, ob er uns Prilep vorstellen kann und er hat gesagt ja und wir fangen jetzt an. Моментално се наоѓаме кај споменикот Могила. Тој е изграден во чест на паднатите борци за слобода на Македонија. На овој мерменен зид се испишани 462 имиња на загинати војници од Прилеп. На 11. октомври 1941 година во градот Прилеп пукнала првата пушка, која означила ослободување на Прилеп и Македонија. И затоа овој град го добил името град Херој. Овој споменик, Могила, се наоѓа на влезот од градот и покажува каков народ живеел и живее во овој град. Храбар, борбен, паметен, достоинствен, горд и идар. Leute, das ist Alexander III. Aus Mazedonien. Oder besser gesagt Alexander der Große. Er hat über 3 Kontinente geherrscht und war einer der größten Königen der ganzen Welt. Здраво, Александар! Здраво, Анастасија! Супер што се сретнавме тука. Дали ќе можеш да ме прошеташ во твојот роден град Прилеп? Со задоволство. Ти си едно од најмладите членови на нашата група македонци во Германија, но во исто време еден од најголемите промотори на Македонија, затоа со задоволство. Супер, ајде тогаш што тргнеме. Ајде одиме. И така тргнавме да се запознаеме со градот Прилеп. На плоштадот не сретна еден од најголемите музички легенди Пеце Атанасовски. Светски првак во свирење гајда. Од таму продолживме кај најголемиот итрец и шегобиец Итар Пео. Во негова близина се наоѓа Саат кулата, слична на она од Пиза. Александър, дали ќе можеш да ми кажеш каде ние сега навистина тука се наоѓаме? Да, значи моментално сме во најстрогиот дел на градот. Тука сме пред Саат кулата, која што е изградена некаде во средината на 19 век, околу 1858 година. Функционира до ден денес, го мери времето. Карактеристично е тоа што е прилично искривена, затоа викаат кривата кула, како кривата кула во Пиза. И ги мами сите туристи кои идат во Прилеп секојдневно. Прошетката низ чаршијата беше навистина многу убава. Имаше стари и нови продавници, кои покажуваат дека овој град има историја и традиција. Истото можеше да се види и низ центарот на градот, каде се уште имаше зачувани остатоци од пред неколку стотина години. Прилеп е град каде секоја година се одржава најголемиот настан во Македонија, а тоа е Пивофест. Секоја година доаѓаат повеќе од 100.000 луѓе. Нашата прошетка на плоштадот
počna i završi kaj spomenikot na kralji Marko. Za podobro da se zapoznajeme so njego, trgnavme kon Markovi kuli. Markovi kuli je jedno mesto što je preubavo i krije mnogu istorija. Najgoljemata ličnost što se povrzува so Markovi kuli je sekako kralj Marko. Za njego se razkažuvat mnogo različni prikazni, no vo site je jedno jasno, teka on bil človek so nadprirodna moć. Kralj Marko od nikogo nema strah i zaradi toga na mladi godini stanal kralj. Povejke za manastirot i za crkvata, ki ni raskaže Aleksandar. Aleksandar, jaz znam deka nije tuka sme vo Prilep, ama dali ke mi možeš da mi kažeš kada je ova prekrasno mesto kada što sme se naoѓаме сега? Така, значи се наоѓаме во склоп на манастирот Свети Архангел Михаел или меѓународно тука познат како манастир во Вараш. Манастирот е во непосредна близина на градот, значи нема ни 500 метри од самата населба. Многу е познат, не е изоставен дел на сите видео разгледници за Прилеп, па и за Македонија. Инаку вреди да се каже дека тоа е еден од најстарите манастири во Македонија. Неговите почетоци датираат од 11, 12, 13 и 14 век. Многу се атрактивни неговите конаци, кои до ден денес се во одлична состојба. Многу важно да се каже дека на самиот влез во црквата, лево и десно се кралот Марко и десно е неговиот татко Волкаши. За жал не ни дозволуваат таму да влеземе со камера и доволно е тука да се раскаже за тоа. Денес самиот манастир функционира како така наречен женски манастир, за разлика од минатото кога ние сме имале дозвола да влеземе во самиот манастир за предавање од училиште, за екскурзии, така натаму, но и ова е доволно. Затоа ги каниме сите да го посетат самиот манастир. Нема да зажалат, сигурно, тоа е една одлична атракција на Прилеп. И мислам дека тоа би било тоа. Инаку се наоѓа во склоп на целиот комплекс Маркови кули, кој што именувам токму под кралот Марко. И ден денес имаме остатоци од неговите кули, тоа замоци на самиот крал Марко. Навистина беше многу убаво да се посети градот Прилеп. На секој од вас ви препорачувам да дојде и да ги види овие убавини. Аха, и да не заборавам, храната во Прилеп е навистина многу убава. Leute, ich hatte heute sehr viel Spaß und ich hoffe, ihr auch. Ich danke nochmal Alexander, dass er uns ein bisschen die Stadt gezeigt hat. Und ich hoffe, dass ihr auch noch etwas Neues zu Hause gelernt habt. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.